Во таквата немаштија човекот се осамува, а се вели обично дека самиот човек, кога е сам човекот, он е најлошо, во најлошо друштво за себе. Е, другото што е битно, вика, ние сме сами веќе во мноштвото семеници. Комуникацијата и општествената клима, нивото не продира секаде подеднакво. Во херметизираните, во отуѓените, во алиенираните семејства доаѓа до осамување и премногу личното, и дури да имало некакво воспитување, паѓа на испит, притиснато од сите други нешта кои го тиштат како тако. И се размислувањето паѓа премногу на индивидуалното, а не на колективното. Ослабнувајќи колективното, ние не можеме да допреме до се она што се случува во нашата основа, па се вели дека основата на општеството се повеќе се кине и има силни пропусти, односно сведоци сме на еден карневал на вистини и невистини, не можејќи да одделиме што е реално, што е реално. Го обвинуваме општеството? Молим? Општеството го обвинуваме? Во општеството ние не треба здравите да се амнестираме од таа состојба. Ако чувствуваме елементарна вина за несреќата на другите, секој од нас поединечно, тие нешта би биле многу во помал број и помал процент, бидејќи за општествената патологија вината треба да поднесат само здравите, условно колку се здрави, а не и болните. Ние преска сега, ако се надоврзам на ова што го прашате, има си ентитети и патолошки кои можат да прогнозираат кој од прилика може повеќе тоа да го направи. Дали се тоа зависници, алкохоличари, на кои препреките, однесни цензурите на нивните забрани се поминуваат, ослободуваат, па е можно да речам сега, пак да се послужам со пример, кога дојде на работното место мајка, вели, раката ми ја скрши синот, посегнувајќи по внуката, по неговата керка, јас бранејќи, од кај да најдам спас? И така натаму, што значи и тие, па и оние со дементно однесување, може да се хигиенизира нивната состојба, дека е можно тие и тие профили да дојде во обзир да го стора тоа и така натаму. Змијанец, што велите на докторот на ова негова изјава, се тенчита, тенка нитка, родители, деца? Да, секогаш кога реагираме за... Водност на превентивата. Да, за тоа. Секогаш кога реагираме околу високите казни и околу превземање на одговорност и работа сигурна со педофилите, подсетуваме на одговорното родителство, затоа што сметаме дека родителите сепак може да дадат најголем одговор за превенција на деца од сексуална злоупотреба, затоа што педофилите може да бидат и дел од потесно семејство, пошироко познати, многу често познати луѓе кои ја стекнале до вербата или на родителите или на децата. Тоа се семени пријатели, познати, познајници. Да, познајници, семени пријатели, наставници, професори, било, мислам, едноставно, тоа е некој кој ја добил довербата од детето. Е сега, одговорното родителство значи превентивно да се охрабри детето, да каже не на својата приватност, дека никој нема право да го чепка, но и доколку биде нападствувано, силувано, да знае да даде отпор, а ако веќе е жртва, да знае да каже, кому да каже и на време да каже. Многу е битно да се третира со детето во почетокот кога се случило силувањето. Инаку има многу заблуди како изгледа педофилот. Јас лично учествував... Тоа доктор Елева ќе ни каже. Не сакам да кажам. Ја не сум невропсихијатар, не психијатар, ама учествував и со суди, и со полициски инспектори, каде што Антонио Новотни ни даде пример да видиме како би изгледал ликот на педофил. И веруете... Ве молам, само момент. Како изгледа педофилот, господи? За пошироката јавност. Педофилот изгледа многу нормално, знаете. Како можеме да го детектираме? Ништо не се открива и разликува од другите, условно кажано, да речам, здрави луѓе. И воопшто, педофилите се среќаваат најчесто во оние професии кои се блиски до децата. Значи, во училиштата, во средините, каде што нормално гравитираат и пребиваат децата. Но, еве ќе повторам, господин Змијанец, што кажа во смисла на интрасемејната, значи во рамки на потесното или поширокото семејство, исто така се станува збор за сексуална злоупотреба на деца, кога се работи од возрастни родители, негуватели кои ја практично ја уживаат до вербата на детето и го прават она што е прохибирано, што е забрането. Годинава имате драстичен број пријави со педофилски напади. Во првите 8 месеци од годинава мислам дека се 58 кривични дела пријавени, истите се и расветлени и се процесуирани со кривична пријава до основното јавно обвинителство. Таа бројка мислам дека е приближно изедначена со 2007 година, за цела година зборувам, за така? Сите 12 месеци. Се извинувам. Имам еден податок, само 30% од случаите се пријавуваат во МВР. Да, велиме дека полицијата е сервис на граѓаните. Да, ама полицијата е сервис на граѓаните и е ставена на услуга на граѓаните. И добро, сега не правиме маркетинг на МВР. Не, и не треба соработката да биде еднострана. Ако кривичните дела се пријавуваа во Министерството за внатрешни работи, нормално ќе бидат третирани, ќе бидат превземени оперативни мерки и активности за расчистување на таквото дело. А ако не се пријавени, ние не можеме тука ништо да направиме. Освен ако добиеме сознание за дела кои се гонат по службена должност, тогаш не може никој да не спречи да работиме на расчистување на такво кривично дело. Зголемениот, ако можам да детектирам, зголемениот број пријави го објаснувате со зголемената свест кај граѓаните. Точно, и со пријавување на граѓаните. Не секогаш за ваков вид на кривични дела пријавуваа родителите. Велиме најчесто родителите, сега мајката, поготово мајката, но не значи дека немаме дојави и пријави од соседи, од институции каде што борават, каде што престојуваат децата, например детски градинки, училишта, разни клубови кај што децата посетуваа, разни наставни содржини, центри за странски јазици, изучување и така натака. Значи, пријавувањето не ограничува никого. Секој што има, што дошол до такво сознание, што видел нешто или што слушнал, должен е да пријави во Министерството за внатрешни работи, во најблиската полициска станица. Змијанец, што вели вашата практика со пријавувањите случаи? Од 17.160 пријавувања на нашиот СВС телефон 0800 12222. Ова не е маркетинг, туку едноставно на децата им даваме можност да го користат овој бесплатен фиксен телефон. 9,8 се поврзани со сексуална злоупотреба на деца. Дали деца сами се јавуваат? 1710 случаи. Децата се јавуваат, родителите, најблиските роднини, баби, дедовци. Во последно време забележуваме децата се охрабрени и навистина го пријавуваат насилството, затоа што сметаме дека само на тој начин може и превентивно да се делува на идни случаи, бидејќи кога педофилот ќе знае дека ќе добие висока казна, дека детето нема да молчи, дека ќе биде под постојан надзор или дека полицијата брзо интервенира за вакви случаеви. Ја мислам дека независно дали невропсихијатрите кажат болест или не, педофилот едноставно самиот страф дека ќе биде фатен и казнен, едноставно делува и превентивно. Ако е болест, зошто не се лекува, туку се санкционира? Па јас неколку пати излеговме во печат. Се додека не ни се даде сигурна гаранција дека педофилот нема да го повтори делото, за нас вистинско решение во моментот е доживотна казна затвор како превентивна мерка. Во Хрватска и во Полска се предлага модел со хемиска кастрација. Да, во Данска доброволна, во Полска премиерот за малку ќе го изгласа тој закон, каде што опозицијата се спротивстави. Во Хрватска исто има напори. Не знам, Европска унија има иницијатива со чипови вградување на... Норвешка, во Канада има затвор, болница и така натаму, под строг надзор на полиција. Во Норвешка им се вградуваат локатори, микрочипови, да бидат под постојана контрола на органите за прогон. Едноставно, ние мора да најдеме сигурен начин како да ги заштитиме децата од педофилите кои го повторуваат делото. Како да ги заштитиме, господине Змијанец? Јас барам одговор. Нашиот одговор во моментов е висока казна доживотен затвор. Тоа е правната регулатива. Мене ми е жал што министерот Манецки вечерва не е со нас. Нели е потегната иницијативата од 20 години до доживотен затвор за педофилите. Од 10 години за одредени случаи до доживотен затвор. Така, меѓутоа, до сега не се случило да некој судија досуди доживотен затвор. Zato što samo ovo krivični zakon kažuva pod koji uslovi može da se dosudi doživoten zatvor i zato što sudovite se autonomni, nezavisni, jednostavno se podigna pragot. Се подигна и ние мислам дека колективната свест, медиумите, граѓанскиот сектор и државните институции веќе сваќаат дека со зголемување на минималните казни се дава една превентивна конотација на евентуално санкционирање, превенирање на педофилијата во Македонија. Доктор Елева, ако законската регулатива предвидува вакви драстични казни и се чини со право, ако од друг аспект педофилијата ја третираме како болест, нели, која треба да има соодветен третман. Спомена Змијанец, установи, не знам што друго. Како вие објаснувате оваа диспропорција меѓу законската регулатива од една страна, до сега беа 3,5 години Змијанец, така беше? Да, минималните казни. Од друга страна, имате драстични случаи на кои навистина јавноста, не само кај нас и во светот, е згрозена од се ова што се случува. Видите вака, сепак, јас ви реков, психијатријата не ја третира оваа состојба како болест, туку како едно нарушување кое специфично го засега сексуалниот нагон. Но педофилите имаат можност, нели, когнитивно да го обработат тоа, значи да сватат за што се работи. И практично и кога се работи и тераписки и рехабилитацијски на проблемот на педофилијата, всушност се обидуваме, односно таквите пристапи подразбираат менување на односот и сваќањето за насочување на сексуалноста кон децата. Значи, битно е да се во тек на да се изработат програми кои ќе предвидат во тек на издржувањето на законската казна, работа со оваа група сторители во смисла на подобрување, на сваќање на состојбата, на предвремено алармирање кога се под наплив на таквите доживувања, за да можат да се спречат, за да можат да се контролираат во своето однесување. Имате драстичен случај, рековме нема да споменуваме ниту иницијали, ниту имиња, меѓутоа имате семеен пријател, долгогодишен на семејството, имате малолетно дете, детето се жали, кажува тоа што му се случило. Како тоа можеме да го објасниме? Тој е семеен пријател на семејството, најдобриот чичко, со новогодишни подароци, со чоколадца и се случува тоа што се случува. Како тоа можеме да го објасниме? Впрочем, тој и го правиме, еве сега. Таквиот чичко, нели, условно кажано, има неговата цел е ја има довербата всушност на детето. Постигнување задоволство, знаете. Не од аспект на не ги согледува можностите и потребите на детето, туку своите лични потреби. И а една возрастна индивидуа, значи подразбира дека се подразбира дека е одговорна за своите дела, за своите дејства и во тек на третманот битно е сторителите на вакви кривични дела да разберат за што станува збор, да предвидат кога се случуваат ваквите пулзи кај нив, за да можат евентуално да ги спречат, да ги контролираат или да бараат на тамошна помош, медикаментозна, еве па дури и ваква хемиска кастрација. Има повеќе случаи каде што педофилот издржува затворската казна и го повторува делото. Змијанец? Ние цело време збориме за педофилите силувачи, а не говориме какви трауми детето доживува. Така. Ако не го пријави насилството, многу често искуството нашиот СВС телефон говори дека децата и по 5-10 години се охрабрува да го пријават. Колку родителите не посветуваат доволно внимание со детето жртва кој сака да проговори на соодветен начин со реакции, негодување дека било напастувано и случајно открива наставничката, учителката која е имала доверба и трпение детето да го каже тоа што му се случило. Исто така сакам да кажам дека е многу битно и да се внимава во однос на давање на изјава на детето жртва, да не се повторува една изјава која ќе се даде во полиција, во Центар за социјални работи, во судот. Нека биде пријава во суд. Нека биде притворен се додека не се докаже виновникот, за да може да не се менува изјавата на детето. Тоа е дополнителна травма за детето. Но тоа е дополнителна травма за едно дете. Значи треба да има и специјални скрин соби во судовите, каде што судија, едуциран судија со посебен